подесувања и плаќања со ProPay мобилниот паричник. Плаќајте брзо и безбедно со ProPay мобилниот паричник на ProCredit Banka. Кон опцијата за подесување и контроли на мобилниот паричник, може да пристапите преку избор на опцијата «Мобилен паричник» во главното мени на мобилната апликација на ProCredit Banka. Со избор на некоја од дигитализираните картички во вашиот мобилен паричник, имате опција да ја сетирате избраната картичка како основна за плаќање, да ги прегледате последните реализирани трансакции, да ја отстраните дигитализираната картичка. Со избор на трите точки имате опција да додадете картичка во мобилниот паричник, да го отстраните мобилниот паричник од мобилната апликација, да го промените пинот на мобилниот паричник, да ја уклучите опцијата NFC и да селектирате примарна апликација за плаќање, да направите безбедносни подесувања, да ги прегледате упатствата, најчесто поставувани прашања и условите за користење на мобилниот паричник. Со избор на опцијата менаџирање на NFC, автоматски ќе бидете префрлени до опцијата за NFC поставки на вашиот мобилен уред. Тука може да изберете да ја активирате NFC опцијата и да ја поставите апликацијата ProCredit Mobile Banking Macedonia како основна апликација преку која ќе може да извршувате плаќања. Со избор на опцијата безбедносни подесувања, може да се постават различни методи за овластување на трансакциите направени преку мобилниот паричник. Максималниот износ на трансакција која може да се оствари преку мобилниот паричник изнесува 120.000 денари. За износ до 1200 денари, доволно е екранот на мобилниот уред да биде отклучен. За трансакција во износ над 1200 денари, клиентот има опција да авторизира трансакцијата со биометриска автентикација, доколку истата е овозможена на мобилниот уред или преку внесување на пин. Од безбедносни причини, без разлика на износот, апликацијата по случаен избор за одредени трансакции под 1200 денари ќе ви побара внес на пин. За поголема безбедност, може да исклучите опцијата «Отклучи екран и биометриска автентикација», при што при секоја трансакција ќе биде потребно да го внесувате пинот на мобилниот паричник. Плаќање со ProPay мобилниот паричник. За извршување на плаќање со мобилниот паричник, нема потреба да се најавите на мобилната апликација. Доволно е само да го отклучите екранот на вашиот мобилен уред и истиот да го доближите до посттерминалот на продажното место. На вашиот мобилен уред, задолжително треба да биде уклучена опцијата за NFC конекција. NFC конекцијата може да ја уклучите преку опцијата поставки на вашиот мобилен уред или преку мобилната апликација. Кликнете на опцијата Плати со мобилен паричник и доколку не е уклучена NFC конекцијата, самата апликација ќе ве однесе кон опцијата за активација на NFC. NFC конекцијата може да ја исклучите во секое време кога не го користите мобилниот уред за плаќање. NFC антената е различно лоцирана на различни мобилни уреди. Ако при доближување на уредот до посттерминалот не се отвори порака за процесирање на плаќањето, пробајте да го поставите телефонот во поинаква положба до посттерминалот. Без интернет конекција може да направите до 10 плаќања. Сега оставете го паричникот дома и плаќајте со вашиот смартфон.